Футсал, второ лигашите во овој викенд комбинирано ќе ги одиграат надпреварите второто првенствено коло. Годинава градот Штип е застапен со три екипи во ова второлигашко друштво. Мал Ајакс кој ќе настапи денес и Астиба и Крдашлек кој ќе настапат во недела. Крдашлек за прв пат пред својата публика и навивачка група ќе се срете со екипата на Конзоло Битола и ќе ја брка првата победа, откако во првото коло загуби од Астиба со резултат 5:1. Крдашлек представува екипа составена од млади и перспективни играчи, кои се одлично технички подковани, но ќе им треба привикнување кон фудбал правилата и секако повеќе колективна игра. Еве ги комплетните парови за ова второ коло. Клими Форца, Овчеполе Мал Ајакс, Велешта СЕ Универзитет, Крдашлек Конзул, Црешево Топче Астиво и Проект Јосифово Кеги Моби.